Од каде све го наоѓате ова старо железо? Од Струга, од Струга, од селото. Од сите села. А луѓе се зема ѓубрината. Чекај, чекај, уште еднашка, убаво. Ајде, размисли малце, што да кажеш и ќе кажеш. Кажеме од Струга и од селата и со тоа го чистиме ѓубре. Супер. Ова е нежно, нежно. Не, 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 тој не. Знае, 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 знае. Ќе кажеш и се. Знае, бо знае кај ѓубре. Ма не бери, тој затно. Ако да не бери, шо врска имаш, бе? Ако бе не бери? Како не берам јас, маре? На работен човек. Од каде све го собирате ова старо железо? Во Струга, во село, во сите градови, пријатели. Сите села. Од луѓето од ѓубрина си семе ѓубрината. Дали е исплатлива ова работа? Исплатено е. Колку до сега има собрано старо железо? Малку повеќе, железо. Колку тоа повеќе? 10 тона. Дали луѓето ви прават проблеми при собирањето на железото или се задоволни што им го чистите ѓубрето? А ѓубрето си симе, тие дават самите. Дали им наплаќате или па? Не. Ево се ти, Иван. Ајде, ти, Што се смееш? Ајде.